Следува еден наш гостин кој што е вистински велемајстор, кога е во прашање инструментот кларинет Орце Издушнов. Добро вечер, добре дојде во фолклорната вечер и еве виднаш да им откриеме на нашите гледачи од каде Орце ни доаѓа. Добро вечер и добро ве најдов. Орце доаѓа од најјужниот град во Македонија, Гевгелија. Добро, дали е таму потопло од Скопје? Па, за разлика од Скопје, малко е потопло. Орце, уште да те запрашам со што ќе ни се представиш вечерва? Ќе се представам со Мария во Оро, музика моја и аранжман на маестро Тодор Трајчевски. Добро, тогаш да го слушнеме ово Оро. Повели. Така е, некој пораснал со млеко, а некој пораснал со кларинет.